Кажи ни за каква боемска вечер станува збор. Па, значи, Боемска вечер, прво да ви кажам за идејата. Така. Или имате подпрашање за тоа? Идејата е моја, да, која идејата е од пред повеќе од 3-4 години, меѓутоа, нели, со оглед на самата ситуација со коронавирусот, не можевме да го реализираме тоа. Идејата е моја и на неколку луѓе околу мене, мои блиски. Значи, сакавме да споиме неколку локали околу таму во паркот во Струмица, да биде целата организација на со маси на седење, да има скари, да има салати. Правиме муабет за кај чешмичката, така? Да, правиме муабет за кај во паркот Чешмичка. Паркот, така. Да. Значи, после толку години, ете, дојде редот, се споија коцките да ја направиме таа боемска вечер. Сакав да изгледа така како што ќе изгледа годинава, значи да биде со голема бина, голем стејџ, да бидат многу луѓе пред мене на седење, баш онака како што се дружиме по сите кафани и ресторани. Така, така. Секој викенд. Како што сме и таков народ ние. Да. Значи, Струмица си е добро позната по тоа, по убавите забави, така да мислам дека ќе направиме една успешна вечер.